Леле, како беше тренингот по фудбал завчера? Значи не седнав, само што стигнав ги сменив патиките и право на терен. Беше само стигнат Марко и тој ми раскажува како тој побрзо можело да ги врзува врвките на копачките. Божем, тоа е најважно. Јас му рекол, важно е кој побрзо трча, а не кој побрзо се облекува. Добар е Марко, ама вистина понекогаш сака да се перчи дека тој све е најдобар. Нели играме тимски, секој си има своја улога. И додека ние се растегнувавме, дојдоа останатите играчи и почнавме со тренингот. Мене ми падна тешко на стомакот на првиот круг, дека се налапав благо пред да тргнем. И нели, ама среќа брзо ми помина. Нели, петок е ден за ферка, немаме само тренинг, но вистински натпревар. Но вистински натпревар. Цела недела тренираме за петок. Тренерот не распореди, ме стави мене со Марко, Иван, Михаел, Коки и Боки на гол. И како ми се падна баш Марко да ме брани. Сега ќе му покажам како сум го дриблаал и баш другите да ми подаваат, три гола сум дал. И знаете што беше најјако? Марко што толку брзо ги врзувал патиките, си се сопнал своите врвци. Ние се скинавме од смеење. Ама после братски си подававме рака, игра е игра. Секој има подобри, полоши дена, ама мислам дека Марко нема да му текна се трка пак со мене.